Welcome. It's time for the Macedonian radio program, Oro Makedonsko, with the best news and music from Macedonia, with your host, Boško Rajčovski-Palisarski. Почитувани слушатели, добредојдовте на Македонска радио програма ОРА Македонско, која што можете да ја слушате 24/7 секоја недела напладне со нова програма. Ке можете да не најдете на YouTube и Facebook како ОРА Македонско. За сите ваши информации, сугести, критики или коментари, телефонирајте кај мене Бошко Рајчовски Педистерски 810-335-5552 или пишете ни на имейл rajchovski@gmail.com. Јас и мојата колешка Анета Коруновски, Париз, ви посакуваме приятно расположение и ве покануваме. Ајде сите сплотено да го водиме Орато Македонско. Македонскиот државен врв остро осуди руската воена интервенција во Украина. Републикава се придружи кон санкциите на Европската Унија против Русија, а во сојуз со НАТО бара Русија да ги прекине непријателствата и да ја повлече војската од Украина. Советот за национална безбедност на Македонија оценува дека Републикава има доволно енергенци да ја преживее руската инвазија на Украина. Нашите дипломати во Киев биле во скривница и овдешната влада прави напори нив и македонците да ги извлече од таа земја. Најпогодени од санкциите кои Македонија ги воведува кон Русија, ќе бидат кај на земјоделците, бидејќи во Русија се продава една третина од скупниот извоз на овдешните земјоделски производи. На светскиот саем Експо, што се одржува во Дубаи, беше одбележан Националниот ден на Република Македонија. При тоа се одржа официјална церемонија и прослава на Македонскиот ден, на која присуствуваше делегација составена од представници на македонската влада и на повеќе наши компании. Многу ефектен настап во Дубај имаше ансамблот за народни песни и ора Орсе Николов од Скопје. Денот на мајчиниот македонски јазик во Републикава се одбележа во повеќе средини со повеќе манифестации. Интересна средба имаше во Институтот за македонски јазик Крстеми Сирков. Универзитетскиот професор Людмил Спасов укажа дека не сме ни да има дискусија чиј е македонскиот јазик, бидејќи тој припаѓа на македонската нација, ниту пак смее да се тргува со македонскиот идентитет, култура и етнологија. Никако не е прифатливо барањето на Бугарија на масата за преговори да се вметнели нашиот јазик, потенцираше професорот Спасов. За македонскиот јазик мора непрестано да се води грижа, да се води битка, да се негува и да се афирмира како еден од најсветите национални обележја. Има прастари записи, има археолошки предмети, црковни книги и други реликвии за старомакедонскиот јазик. Подоцна македонскиот јазик доживува голем напредок, се збогатува и значително се проширува. Има 27 диалекти. Во пописните листи во Америка од 1920 година се наоѓа и македонскиот јазик запишан како посебен, а како службен е признат и во региони на Албанија и Србија. Меѓу првите дела објавени на македонски јазик е Слово, печатено во 1814 година во градот Будим, Унгарија. На годишното собрание на Македонската академија на науките и уметностите, председателот Лупчо Коцарев рече дека спогодбата со Грција, договорот со Бугарија и промената на македонскиот устав за промена на македонското име се извори на нестабилност во регионот. Коцарев праша дали Европската врата ќе биде затворена долго или за секогаш за Македонија. Оти што ако почнеме преговори, а загубиме се што е свето и најмило за нас, нашиот идентитет, култура и јазик? Каква иднина треба да градиме? Ние не сме народ без корени. Македонската академија има должност да им се спротистави на сите обиди за демакедонизација на Македонија, потенцираше на годишното собрание председателот на МАНУ Лјупчо Коцарев. Се најавува некаков така наречен сеопфатен договор со Бугарија, па можно ли е тоа да значи да се решат или ќе се дозаплеткаат и онака заплетканите односи со Софија? Некои се сомневаат дека се подготвувал понижувачки договор кој пак ќе бил на штета на Македонија. Оценуваат дека првиот чекор кој треба да се направи е поништување на досегашниот договор, бидејќи наместо да се подобрат меѓусоседските односи, Македонија е закочена на патот кон Брисел. А од Брисел ВМРО-ДПМНЕ е бара писмени гаранции со кои ќе се обврзи Софија да не смее да има пазарење на сметка на македонските национални интереси
и дека никој никогаш нема да ја блокира и постојано да ја оценува Македонија со нови услови. Нашите браќа во Бугарија имале предлог како заедничка историја Скопје и Софија да ги славеле 9 и 10 август, тоа се деновите кога во 1946-та е воведена културна автономија за македонците во Пиринска Македонија. Со отворање на македонски училишта, отворење македонскиот театар, книжарници и друго. Ете тоа што бугарите тврда дека во последните 15 години меѓу 200 и 300 илјади македонци зеле бугарски пасоши. Тоа не е точно. Туку пасоши зеле 86 илјади македонци, кои заради патувања низ Европа, кои заради работа, а кои заради други причини. Многу врева крена од Софија. Оти неодамна преседателот на Републиката Стево Пендаровски ги примил во Скопје македонците од Омо Илинден Пирин. А што да се каже за тоа дека бугарскиот преседател и премиер во Софија деновиве примиле представници од Граѓанско-демократска унија кои се представуваат како бугари од Македонија. Премиерот од Софија Петков не признава македонци во Бугарија, ама прима бугари од Македонија. Тој им рекол дека нивните права во Републикава биле најважни за целата бугарска влада. Продолжуваме со вестите. Новоизбраните градоначалници од ВМРО-ДПМН, за кои власта вели дека биле неспособни и ништо не сработиле во изминатите 100 дена од како се на тие функции, од опозицијската ВМРО излегува со друга математика. Со бројки покажаат дека во 100 дена во обштините биле започнати 1093 проекти низ Македонија и тоа проекти за патишта, водоводи, игралишта, училишта, паркови, градинки, исчистени депони и така натаму. Стабилен е банкарскиот систем кај нас, стабилен е и денарот, се вели во извештајот на реномираната меѓународна агенција за кредитен рейтинг Standard & Poor's. Таа го потврдува кредитниот рейтинг на Македонија означен како ББ со стабилен изглед. Презадолжена станува Македонија, притисната од епидемија, од енергетска криза, од проблемите на економијата и се погласните барања од бизнисмени и од народот да им помага државата, а и поради тоа како се водат економските политики. Значи во сиот тој сплет на околности, јавниот борч на Републикава изнесува околу 7 милиарди евра. Тоа е 60% од бруто домашниот производ. Грци се пофалија дека хакирале неколку македонски банки, меѓу кои и најголемите. Арнома овде од Народната банка соопштија дека во кусо време бил блокиран или отежнат пристапот до веб страницата на банките, но и многу брго бил надминат овој проблем, па во ниту еден момент не биле доведени во прашање доверливоста на податоците. Пред да замине од Министерската фотелја за здравство, Венко Филипче префрлил 2,5 милиони евра на грчката компанија Intracom Construction, која со години го гради клиничкиот центар во Штип, а болницата не е отворена. Им платил на грците, а македонските фирми кои работеле на клиничкиот центар водат судски спорови за да ги наплатат градежните материјали и вложениот труд. Што се однесува до коронавирусот, охрабрувачко е дека се намалува бројот на новозаразените и на пациентите во болниците. За 24 сата биле тестирани 2818 лица и откриени 631 инфициран. Оздравеле 910 пациенти, а починале 10. Има се помалку заразени луѓе, но се уште не се укинуваат мерките воведени за коронавирусот. Деновиве биле направени 800 тестирања на ученици од 6 до 14 години и биле откриени само 8 позитивни на короната. Околу 500 македонски државјани лани побарале азил во Европската унија, што е 4 пати повеќе отколку во 2020-та. Најмногу барања за азил, 4500 имало за Германија. Лани биле одбиени 3395. На сајм во Франција забранети биле и имињата на нашите македонско вино и македонските лозија. По интервенција на грците, организаторите ги смениле надписите. И додека нашиве молчат, грците ги крадат имињата и се повикуваат на договор дека тие имале право на регионот и зборот Македонија, а ние како држава Република Македонија да немаме ли такво право? Уште неколку информации. Семејна драма се случила во Битола. 62-годишниот Тони Георгиевски, бранеки ја дома својата керка од насилство на незиниот бивши сопруг, кој со нож влегол да ја нападне, значи таткото пукал со пиштол и го убил зетот. Во акција на полицијата биле опсени дилери на дрога на Бит пазар во Скопје, потоа во Охрид, Струга, Велес и во скопските села Света Петка и Сопиште.
Ограбени биле црквите во селата Панчарево и Црник во Пехчевскиот крај. Арамиите што влегле украле пари од двата духовни храма. Во Битлоската гимназија на 6. февруари 1945 година се одржал првиот училишен ден на македонски јазик и тоа е првото средно училиште во тогаш ослободената Република Македонија, каде почнала да се одржува настава на македонски јазик. Гимназијата, која имала 572 ученици, се викала Гоце Делчев. На 16. декември 1952 година, Советот за просвета од Битола донел одлука гимназијата да се преименува во Јосип Броз Тито. Радиопрограма во Оромакедонско продолжува со својата долгогодишна незаменлива мисија во афирмирањето на македонскиот јазик, македонскиот фолклор, историја и вистина на северноамериканскиот континент и надалеку во светот. Големата мисија продолжува благодарение и на разбирањето, помошта и добрата волја на Алек и Димитар, собственици на двете познати компании од Чикаго, Track Partner Incorporation и Infinity Track Sales. Тоа се успешни компании во бизнисот со камиони, па вие секогаш кога сакате да купите камион нов или со поминати километри, побарајте ги Алек и Димитар, чии компании ќе ви помогнат и кредит да земете. Воедно да кажеме дека Алек со својата фамилија ја помага црквата Свети Димитрија Солунски од Вест Палм Бич на Флорида. Ете тоа бе информациите за денес од Република Македонија за радиопрограма во Ромакедонско. На сите вас, драги слушатели и пријатели, драги браќи и сестри, ценети наши македонци, драг колега уредниче Бошко Рајчевски Пелистерски, од овде од Македонија Фиданка Танаскова ви посакува добро здравје, добра мисла, убаво расположение, каде и да сте, со кого и да сте. Почитувани слушатели, во сабота 26 февруари, мртва сабота, на сите наши близки, Бог да ги прости и нека имаат мирен сон. Бог да ги прости моите родители, таткото Мијел и мајката Сандра. Идната недела, 6 март, Македонската црква Свети Димитрија Солунски организира традиционален сноубард пикник. Ако ви носи патот за Флорида, повелете, пикникот ќе се одржи на црквеното место одма после светата богослужба. Влез слободен, богата македонска скара, кеш бар. Во понеделник 28 февруари, роден ден на мојата прва братучетка Натали Мазарис. Хепи брде, Натали! Највесело да си го одбележиш во кругот на твојата фамилија, посебно со своите внучиња, близнаците. Беше летна вечер, кога се збогувавме, ти ми рече довидување и ме остави сам. Беше летна вечер, кога се збогувавме, рече довидување и ме остави сам. Две сози ми капна, љубов моја, кога ми рече довидување и ме остави сам. Две сози ми капна, љубов моја, рече дови дување и ме остави са. На прагот пристигна, а тебе те немаше. Долго време јас те чекав, ти крај мене не дојде. Снег на прагот пристигна, а тебе те немаше. Долго време јас те чекав, ти крај мене не дојде. Две сози ми капна, љубов
21 февруари е денот на македонскиот јазик. Трибина по повод мајчиниот јазик е нашиот идентитет. Трибина да слушнеме. Почитувани учесници на оваа трибина, почитувани гости, драги пријатели, добре дојдовте на трибината на Централната комисија за култура на ВМРО-ДПМН по повод 21 февруари, кој во светот се обележува како меѓународен ден на мајчиниот јазик. Мајчиниот јазик е сврзно ткиво кое, движејки се низ вековите и низ генерациите, на најдобар можен начин го определува нашето место под сонцето. Со него точно знаеме кој сме, од каде потекнуваме, кон што се движиме и каде припаѓаме. Токму затоа, демократските држави во светот на овој ден преземаат серија на активности кои имаат за цел понатамошно да го зацврстат ставот кај луѓето и кај владите за поголемо значење на мајчиниот јазик. Драги пријатели, јазикот е систем на знаци што служат за меѓусебна комуникација. Да, ова е една од најприфатените определби на јазикот во светот. Точно е дека јазикот е најсложениот систем за комуникација на земјава. Но не поради бројноста и различноста на јазиците во светот, не и поради сложените граматички правила што постојат во нив. Тоа е најсложениот систем за комуникација поради вредноста на духот што го носи во себе. Со овој дар што ни е даден се љуби и се мрази, со него се радуваме и тагуваме, можеме да мечтаеме, ама и да страдаме. А со писмото сето ова го запишуваме, ставаме печат на нашето постоење. Писмото е неизбиршлив белег за тоа што е создадено во минатото, за тоа што го живееме сега и за тоа што се заложуваме во иднината. Таа е непрекината низа печати за постоењето на човекот. Технологијата го движи светот напред, притоа создавајќи и други системи за комуникација, но ниту еден од нив го нема надминато дарот даден од Бога за човекот, а тоа е јазикот. Јазикот станува предпознатлив нишан за специфичноста на секој народ одделно. Тој почнува да го придржува начинот на живење на народот, отпрво пренесувајќи го сознанието од колено на колено, а потоа и со преточената мисла на пергаментот, хартијата, на писмото, создавајќи ја традицијата, стожерот за обстојување на секој народ. Меѓутоа, никогаш доста од повеќе од поголема грижа за мајчиниот јазик. Никогаш доста од поголем институционален ангажман за заштита и за грижа на мајчиниот јазик. Конечно, никогаш доста од поголемиот посеопфатни залагања кои уште повеќе ќе ја зацврстат представата во однос на потребата од уште поголемо негување на оваа наша особеност. Почитувани дами и господа, заблагодарувајќи се за поддршката на носителите на новите демократски промени во Македонија кои денес се со нас, дозволете ми да го поканам да ви се обрати господинот Христијан Мицковски, председателот на ВМРО-ДПМН. Добар ден до учесниците на оваа трибина. Почитуван градоначелник на Општина Гостивар, доктор Арбен Таравари, почитувани професори, учесници на трибината, уважени гости, драги пријатели, почитувани пратеници во Македонското собрание. Денес се одбележува Меѓународниот ден на мајчиниот јазик и би рекол дека нема подобро место и поважна символика од тоа да се одбележи овој ден токму тука, во градот Гостивар, место каде имаме симбиоза на традиции, култури, обичаи, општина каде официјално се говори на три јазика.
каде луѓето не живеат едни покрај други, туку едни со други. Место каде луѓето одлично се разбираат, имаат почит за себе, но имаат почит и кон другите. Мајчиниот јазик е најважното идентитетско обележје на еден народ и на неговата култура. Навистина, тој е идентитетот на луѓето, или како што Блаже Коневски велеше, тој е единствената, неподелена татковина. Мисла која во суштина не одразува територија, туку идентитет на народ. Го означува неговото постоење, богатство и е неговата лична карта пред целиот свет. Тоа сме ние пред светот, со сите наши особености, со сите наши предизвици од историјата до денес. Јазиците го одбележуваат постоењето на народите, дури и пред постоењето на државите. Затоа јазикот представува најважниот столб на идентитетот врз кој се подпира и се гради државата, и затоа многу сериозно и со голема предпазливост треба да се приоѓа кога се разговара за секое прашање кое се однесува на јазикот на еден народ, бидејќи тоа е неговото најзначајно обележе. Тоа е живиот доказ за нашето постоење, битисување и нашето признавање пред светот. И затоа, повторувам, затоа трговијата со јазикот значи сечење на столбот на еден народ и една држава. Неговото разнебитување би значело разградување на субстратот на нашето постоење. Ете затоа е важно неговото почитување, неговото признавање и неговото доследно практикување. И тоа што мајчиниот јазик представува за нас македонците, подеднакво, нивниот мајчин јазик представува и за другите земници кои се застапени во нашата Македонија. И не може да бараме почит доколку не понудиме почит. Тоа што сакаме да го почитуваат кај нас македонците мора да значи да го почитуваме и кај останатите земници во Македонија. Затоа е потребно да научиме да се слушаме едни со други, да се почитуваме дури и тогаш кога не се согласуваме. На мајчиниот јазик се радуваме, но на мајчиниот јазик и тагуваме. И верувајте, болката на мајката македонка е иста со болката на мајката албанка или турчинка. Радоста на детето ромче е иста и со радоста на детето која е од српска, бошњачка или влашка земница. Сите со свој мајчин јазик, но сите со иста болка, со иста радост, со исти желби и исти потреби. И затоа велам дека Македонија е за сите луѓе. Македонија, за сите луѓе, кажете го на сите јазици, но значењето сепак на крајот е исто. Македонија е за сите луѓе затоа што ова не е само обична политичка порака или слоган, туку суштина, темелот врз кој ние треба да го градиме нашето заедништво. И не треба да измислуваме нови парадигми, туку само треба да го следиме пулсот на народот, на тоа што навистина му треба и тоа што навистина го мачи. Верувате, нема некој што повеќе е на терен од мене. По неколку пати сум ги посетил, речи се, сите населени места во Македонија. И морам да кажам, маката, проблемите буквално за сите се исти. И не ми е тешко никогаш да дојдам овде во Гостивар, Тетово, во Дебар, затоа што гледам и имам за пријатели прекрасни луѓе кои имаат желба за сигурна иднина. Затоа ќе се бориме и затоа ќе работиме заедно. И ќе говориме на нашиот мајчин јазик и ќе се почитуваме. Ова е ново поглавје на ВМРО-ДПМНЕ за нов заеднички патриотизам, каде има место за сите кои сакаат да стават крај на поделбите, омразата и бариерите. Време е да се остават нишаните, партиските поделби, и мора да дадеме одговори на вистинските потреби на народот. Затоа што, впрочем, Македонија нели е за сите луѓе. Успешна работа, плодотворна дебата и да испратиме заедничка порака дека мајчиниот јазик е идентитет и дека Македонија е за сите луѓе. Ви благодарам, фалимендерич шум, тешо ќе редерим, овен састе, хвала вам, хвала, Харисто Мулту, да сте живи и здрави. Спонсор на денешното интервју е Вилбрук Kia for Motor Company, телефон 630-986-5000.
20. Февруари е посветен на македонскиот мајчин јазик. Јас во Лубено на Илинден ја промовирав минатата година мојата стихозбирка Раѓене, посветена на академикот Блаже Конески по повод неговиот 100 годишен роденден. Меѓу другото цитирам негови извадоци кои рече: јазикот не е голем, ќе ни го украдат. Еве уште нешто во врска со македонскиот јазик. Добар ден на сите. Јазикот и културата се столбовите на идентитетот на еден народ и на едно општество. Обврската да го зачуваме и да го негуваме нашиот јазик не е само долг кон нашите предци и нашите потомци, тоа е обврска на сите што го љубат, го почитуваат и го негуваат македонскиот јазик. Јазикот е културно наследство во кое што се обединува духовната и материјалната култура на човештвото. Македонскиот јазик е најреферентното обележје на македонскиот народ. Да се занемари македонскиот јазик, значи да се занемари естетиката на македонската историја, меморија и современост. Токму затоа, ова училиште е одличен пример за почитување на правата на националностите, така што покрај македонскиот се изведува настава на албански, на турски јазик, бидејќи едно основните човекови права е правото на мајчин јазик. Во имплементирањето на интегралното образование, главна алка се заедничките активности, преку кои децата се повеќе се запознаваат, ја запознаваат својата меѓусебна култура, својот јазик, а знаеме дека познавањето на секој јазик представува непроценливо богатство. Ви благодарам. Па добро, јас ви поканувам да останете, нели, денеска денот на мајчиниот јазик, тука сме во Густево, општина која што е се три јазици официјални, нели, македонскиот, албанскиот и турскиот. Мислам дека е одлична можност луѓето кои што ќе зборуваат да зборуваат на својот мајчин јазик и практично да испратиме заедничка порака, порака за обединување дека во Македонија е доволно од поделби, конечно треба граѓаните да се обединат и да застанат околу вистинските вредности, а тоа се меѓусебно почитување, разбирање, борба против криминалот и корупцијата, што е многу важно бидејќи во нашата Македонија тоа представува еден суштински проблем изминативе 30 години, би рекол. Понатаму да имаме да се бориме сите заедно за едно поквалитетно образование, не вакво ништо на девастирано како што е сега, да не бидеме рекордери по бројот на луѓе што ги загубија животите од короната, туку напротив да бидеме лидери. Се тоа што денеска е пораз да го претвориме во победа. Тоа е пораката од денешниот настан, јас сум уверен дека тоа ќе се случи и затоа ја поканувам понатаму ете во текот на настанот да присуствувате и да ги слушнате пораките што ќе ги упатиме. Благодарам. Често сте барале последно време преведени пакот парламентарни избори, како ќе натерете власта да прифаќат и не сака да слушат за вас? Па добро сега, ја не очекувам дека ова криминална власт ќе сака да ги напушти дебелите црвени килими и кожните фотели каде што е залегната и привилегиите кои што ги уживаат на грбот на народот. Не очекувам дека тоа ќе го прифатат, едноставно ќе замина, затоа што се свесни дека после тоа следи одговорност. Но затоа сме ние опозиција, затоа добивме довербата од народот на минатите локални избори, првиот и вториот круг. Тоа ќе се случеше и на предвремените парламентарни, да не беше она пљачка и оној масовен подкуп историски брутален што се случуваше со картичките, но порано или подоцна ќе се случат тие предвремени парламентарни избори, а потоа следува одговорност за сите овие погрешни политики што македонскиот народ и граѓаните се сведоци изминативе 4 години. Да, ви благодарам. За македонскиот јазик да слушаме од книгата на македонските работи Крсте Петков Мисирков. Да сочуват некои својот народен јазик и да го бранит као светиња, значи да останит он верен на дуот на своите прадедовци и да уважаат се што они имаат направено
za svojeto potomstvo. Да се откажит еден човек од својот народен јазик, значи да се откажит он и од народниот дух. Милоста кон нашиот јазик је наш долг и наше право. Ние сме должни да милуваме нашиот народен јазик, зашто тој е наш, исто така како што ни е наша татковината ни. Верата и јазикот, тоа се душата на еден народ. Да се откажит еден народ од својот јазик, се велит да се откажит он и од сам себе и од своите интереси. Се велит да престанит да гледат на себе со своји очи, да судит за себе и за друзите со својот ум и разум. Опасноста која угрожаат на нашиот народ и неговите народни интереси од страна на пропагандите, ни даат полно право да употребиме сите и дозволени и недозволени средства за да сочуваме нашиот народен јазик и со него нашите народни интереси. Притоа, ние не сакаме туѓо, а си браниме своето. Крсте Петков Мисирков. Македонски, просте.
Јас сум Јордан Митев, естраден уметник од Македонија, а вие слушате македонската радио програма Оро Македонско. Драги слушатели, од 7 март почнуваат великденските пости. Отец Дејан Атанасовски ќе ни каже малце повеќе во врска со тоа. Дух сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Драги браке и сестри, денешната проповед е за великденскиот пост, големиот великденски пост, кој што оваа година 2022 почнува на 7 март, понеделник 7 март, и трае се до април 23, сабота април 23, се додека Христос, нашиот вистински Бог и Спасител, не воскресна. Така да, браке и сестри, многу ми напрашуваат во што се состои тој голем великденски пост. Велиме дека е голем, сушност е најголемиот празник во христијанството. За православните нас, православните, е најголемиот празник е Воскресението Христово Великден. Постот е одрекување од храна. Постот е одрекување од мрсна храна. За време на тој великденски, голем великденски пост, 40-дневен пост, не се јаде месо, не се јаде прасе, не се јаде скара, не се јаде млеко, не се јадат јајца. Се што е мрсна храна, велиме, не може да се јаде за време на тој великденски пост. Меѓутоа, тоа има друга важност. Важноста суштинска на постот е пост не само одрекување од храна мрсна, од пијалоци жестоки, туку и одрекување од некои навики, лоши навики, оговарања, клеветења, карање, тепање, малтретирање на луѓе, оговарање и многу други навики кои што ги имаме стекнато уште од млади и се уште ги следиме, ги правиме. Така да пред тој великденски пост токму има еден ден, тоа е неделата 6 март, која што е, се нарекува прочка. Тој ден на прочка ние бараме простување пред Господа од сите гревови и прегрешенија направени во текот на тој период, таа година, тој период што сме направиле, бараме исповедање, бараме причест од свештеникот и бараме прошка пред Господа и пред сите кои што сме им сгрешиле, бараме да ни ги простат тие прегрешенија, волни или неволни, зашто токму тој ден ние се спремаме за да почнеме 40-дневниот пост, кој што е пост од мрсна храна и пост од лоши помисли, лоши дела, лоши навики. Во тој пост не само треба се пости од мрсната храна, треба се пости и од цигари, пушење, од секако вид порок, алкохол, цигари, дроги, мрсна храна, постиме, зашто бараме исчистување на тоа тело, исфрлање на секаква токсична сустанција што може да постои во нашето тело, чистење комплетно физичко и чистење комплетно ментално и душевно чистење од секакви лоши навики. Тој 40-дневен период е периодот во кој треба да се очистиме за да бидеме комплетно чисти пред Господа на денот на Неговото воскресение, да може да ја примиме светата причест, да се присоединиме. Нашето тело мора да биде очистено од секако вид порок, од секако вид грев, за да биде чисто пред Господа. Нека благословението Господово биде на сите вас во името на Отца и Сина и Светиот Дух, сега и секогаш и во вечни векови. Амин. За спасение на нашите души, да се помолиме на Господа. Господи, помилуй за мир во целиот свет. Благосостојба на светите Божји цркви.
i za sojedinovanje nasite, da se pomolime na Gospoda. Sestra Božje, da se pomolime na Gospoda. Gospodi pomiluj. Za blaženejši arhijepiskop Ohridski Makedonski Stefan i za česno to sveštenstvo vo Hrista djakonstvo, za prepodobno to monaštvo, za sijot klir i za site ljudje, da se pomolime na Gospoda. Gospodi pomiluj. Za blagočestivijot i pravoslaven narod naš i za hristoljubivo to vojinstvo, da se pomolime na Gospoda. Gospodi pomiluj. Za da mu pomagaj, da pokori podnozete negovi, sekakov neprijatel i protivnik, da se pomolime na Gospoda. Zašto tebe ti prilega sekakva slava, čest i poklonenije na Oca i Sina i Sveti od Duh, sega i sekogaš i vo večni vekovi. Полесно и по-бързо да купите нов или юз Kia или Ford Crop. Телефонирате Кесимил Талевски на 630-986-5000, за да добиете цена и специална понуда. Вашиот кредит ќе ви се одобри преко телефон. Само телефонирате Кесимил Талевски на 630-986-5000. Исто така имаме Commercial, Benz и Trox. Билборд Кија и Форд Кар Дилер, кој се наоѓаат на 7335 Кингери Роуд, само една мајла северно од Македонската црква Свети Кирил и Методи. Данас живот е брз и динамичен. Автомобили данас не се луксуз, али се потребни за овај брзи живот. Ако вам треба и добар и поволен авто, и за ваш стари авто да добиете најбољу понуду, то све можете наћи код нас, Билборд Кија. Ми се налазимо на 7301 South Kingery Highway у Билборд и наш телефон је 630-896-5000. И питајте за мене, Дени или Трајче. Once again, наш телефон је 630-986-5000. Мили мој, после долгогодишната наша искрена љубов, не ли е време да ја крунисаме со златен прстен? Драга моја, јас исто тоа го размислувам. Бев во неколку златарски дучани, ама се што сјае не е чисто злато. Во право си, во Крамар Джулери има чисто злато. Крамар Джулери се наоѓа во новата локација на Вудвар измеѓу 10 и 11 мајла. Брачите Джордж и Павле се мој пријател и нивниот златарски занает го продолжија брачата Джордж Джуниор и Енди Крамер. Нивниот телефон е 248-968-3010. Крамар Джулери на Вудвар измеѓу 10 и 11 мајла.
свеченности за секој ден. Со задоволство си порачуваме пица од Литл Сизар. Пицата е вкусна и што е најважно, за многу поволна цена добивате две големи пици. Ќе ми биде драго и мене на моите ако вечерва со целото ваше семејство ни дојдете на гости. Има нешто специјално да подготвувам. Ќе нарачам големи пици од Литл Сизар и ве чекаме на гости. Благодарам, доаѓаме на пријатниот парти кај вас со пиците од Литл Сизар. Во најтешки и најжалосни моменти, обратете се до двете погребални куќи, кои одлично ги познаваат нашите православни обичаи. Мензук Funeral Home на Ryan Road и 18-та мајла во Стерлинг Хајтс. Телефонскиот број 586-997-3838. А на западниот дел, во Warren Funeral Home на 4 Road и Телеграф во Дирбон Хајтс. Телефонскиот број 313-278-5100. Грубишто на Guardian Angels се наоѓа на Рочестер и 28 мајла. Драги слушатели, не им оставајте на вашите деца проблеми, купете си место за погреб, сега цените се намалени во Guardian Angels, кој се наоѓа на 28 мајла и Рочестер во Рочестер градот. 248-601-4188. Еден дел од денешната програма се дава од Ѓорѓе Атанасовски, председател на Македонската алијанса. Неслучајно Доналд Трамп и Рокфелерови ја избрале Флорида за место за одмор и рекреација. Браќата Ѓорѓ и Јосиф Атанасовски инвестираа повеќе од 80 милиони долари на непосакуваното место во светот. Ормонд Бич, стамбиниот комплекс Ормонд Ренесанс со супер луксузни апартмани се наоѓа на најатрактивната крајбрежна локација на Атлантскиот океан. Во непосредна близина на комплексот се наоѓаат аеродроми, шопинг и спортски центри, голф игралишта, музеи, културни споменици, паркови, болници, се на едно место. Шопинг, рекреација, атракција, релаксација и вие. Не очекуваме. Телефон 386-451-5299. Повторувам, 386-451-5299. Оро Македонско. За да имате убави бели заби и прекрасна насмевка, обратете се во заболекарската ординација на доктор Луис Кацис. Новата локација е на Раен 16-та милја, а нивниот телефон е 586-264-2000. Доктор Луис Кацис и целиот негов персонал зборуваат македонски и прифаќаат повеќето здравствени осигурувања. Заболекарската ординација на доктор Кацис се наоѓа на Раен 16-та милја. А нивниот телефон е 586-264-2000. За лекарскиот занает се продолжува од колено на колено. Доктор Кристофер Хецес ќе ве пречека и со топла насмевка ќе ве праша како сте. А со овој него хуман гес, просто сите болки престануваат. Сакате да одите во бизнес за вашиот вложен труд да ви се исплати? Купите камион, многу нашенци се во овој бизнес. За кратко време ќе се збогатите. Купите камион нов или половен. Ние ви ги препорачуваме двете компании од каде можете да купите камион нов или половен. Јавете се до двете компании: Truck Partner Incorporation и Infinity Truck Sales во Чикаго. Телефонот е 312-593-6703. Прашите за Алек или Димитар или навратите на адреса 96 Basel Street, Joliet, Illinois. Запознайте се со Алек и Димитар и одберете какво камион сакате. Тие ќе ви помогнат преку нивната компанија да земите кредит. Телефонот е 312-593-6703. Хумор, Златна Боба Мара и Сашко Коцев. Да слушниме. Пред некој ден со преполиција. Стандарда, многу добра процедура имаат. Добар ден, господине, се тоа. Бев крив. И да ме казни, сега сме викам, господине, знаеш, ако може некако, најдем, па ќе се најдеме за нешто. Зашто ќе се најдеме? Шо, виц ке ми кажеш?
и сакам дека она што сум глумец, која те шиша бе што сте глумец? Имам другари, архитекти, правници, доктори, они секогаш ќе бидат у позиција за мито. Секогаш да даје нешто. Зашто? На архитектот да му ја направи поубава куќата, така? А ја што? Зашто да ми даја 100 евра, например, плюс? Да тоа и ми даја 100 евра плюс. Братче, ова вечер тој монологот на представата, но сам една женска, ако може малца да го даеш повише. Кога те шиша, дека си ти глумец? А и така е. Ние нешто мистифицираме тука и публикава мистика некоја у театар се случува. Ние бе, дечко, знаеш како глумиме ние? Они мислят, ние нешто се спремаме тука за оваа сцена. Ма треба да плачам, се спремам позади. Знаеш како се спремам? Како играм? Овде не те гледа публика, така? Овде натака те гледа. И овде разговараме. Абе, брачес, нешто се деси вчера. 14 пива испи оваа будалата. И после кога се степлака, дојде вас, тоа бе женската таа, ја знаеш таа плавата. Кој ти си мере? Господине, да мајка ви почина. Жал ми. И кажу бе, кажу брзо, ајде, што се деси, што се деси? Што нешто не, они ми не мистифицираме. Врска нема. Сите лажеме со нашите професии. Па, но има едни што не лажат. Имаат вештина опасна. Тоа со песките пејачи. Ке те убијам, ке те убијам! Кој пеја и убива бутало, кого зафркаваш ти, бе? Публикава мисли, леле, слушай, лажа. За публиката знаеш што е? Ние нешто играме исто така и глумци, модерен балет или балет. За публиката знаеш што е тоа? Модерен балет. Овен друга ми разкажуваше, што прави тебе брат тамо? Викам, зашто? Па што е тоа бе? Птица е, не е птица, жаба е, не е жаба. Телевизор е, не е телевизор, керамида е, не е керамида, цигла е, не е цигла. За них е тоа, тоа. Thank you.
драги слушатели, да слушаме како Македонија гледа за ситуацијата во Украина. Во Украина, мислам дека и вие ги следите информациите од таму, дека и покрај една мала надеж која што имавме на почетокот на минатата недела, дека е можна деескалација, повлекување на трупите, очигледно тоа не се случува, туку се случува обратното, односно засилување на руските воени капацитети околу Украина, а со тоа и можноста за ескалација, за инвазија е се повеќе присутна и тоа ги вознемирува, се разбира, сите држави во светот, затоа што покрај што може да биде причина за една поголема воена ескалација, ова е, како што кажав претходно, ризик за светскиот поредок, за секоја суверена држава, правото на секоја суверена држава сама да ги определи своите надворешно политички приоритети. Знаете дека ние во текот на минатата недела имавме повеќе координации на службите и на институциите кои што се одговорни за безбедноста и за надворешната политика во поглед на прашањето на Украина. Имавме активен ангажман исто така преку нашата мисија во НАТО, но секако и во комуникација со нашата амбасада во Киев. Некаде во четвртокот пуштивме уште еден апел за нашите граѓани кои што се таму да ја користат можноста која што може да биде и последна, сепак никој не може да биде сигурен, меѓутоа да ги користат се уште присуството на комерцијални летови, бидејќи секој ден по една авиокомпанија ги откажува летовите за Киев и да можат да се вратат во Скопје. Според, знаете дека ги имаме мапирано сите наши луѓе, амбасадата ги има контактирано, семејствата се на дипломатите се вратени, дипломатите остануваат таму, обезбедивме услови за функционирање на амбасадата за наредните 3 месеци, ја веќе кажам, дадовме однапред плата за наредните 3 месеци за кирија, за да ги извадат во кеш, бидејќи утре може и банките да не функционираат, па да остане амбасадата без неопходните средства. Според информациите од амбасадата, 12 луѓе веќе ја информирале амбасадата дека се вратиле во државата, освен нивните семејства. Меѓутоа, они претпоставуваат дека може да има и други граѓани кои што, бидејќи они немаат обврска да ги информираат амбасадата дека ќе се вратат во државата, дека има можеби и други. Останува прашањето на 30 наши наблюдувачи во рамките на специјалната мониторинг мисија на ОПСЕ. Некои земји ги имаат повлечено, значи тоа се Соединените Американски држави, тоа се Канада, Велика Британија, Данска и Холандија ги имаат дислоцирано на побезбедна локација. Останатиот дел од земји членки, учеснички на ОПСЕ, ги немаат повлечено. Нашата позиција е малку поспецифична, затоа што ние сме дел од тројката. Значи, ние сме дел од председавањето со ОПСЕ и се разбира, повеќе внимаваме какви пораки ќе дадеме по однос на улогата на мониторинг механизмите на ОПСЕ. Така да, меѓутоа, сме во комуникација со нашите луѓе во наблюдувачката мисија и сум во комуникација со генералниот секретар на ОПСЕ, се слушнав во петокот со господја Шмидт. Меѓутоа, очекувам денеска да имам и телефонски разговор повторно со неја, но и со двајцата други председавачи, тоа е министерот за надворешни работи на Полска и на Шведска. Знаете дека имаше еден повик од страна на министерот за надворешни работи на Украина за да се направи мисија за утврдување на факти од страна на тројцата председавачи директно на терен. Ние сме во координација сега кој би бил мандатот на таа мисија, на кое ниво би се отишло таму, дали на министерско ниво, на дипломатско ниво или на воено-експертско ниво. Сите тие координации ги правиме заедно со нашите, со партнерите од во рамки на тројката председавачи. Ги прашавме нашите граѓани дали треба Македонија да се меша во украинската криза и како треба да постапиме. Голем дел веруваа дека треба да останеме неутрални. Исто така ги прашавме за тоа
дали смета дека нашето членство во НАТО е корисна работа или не? Мислењата беа поделени. Додека пак за тоа, дали нашата армија е способна да не одбрани доколку би имало дестабилизација од воен карактер, голем дел од граѓаните веруваат дека не сме спремни самостојно да се одбраниме. Кажете ми, дали сметате дека Македонија треба да се меша во кризните состојби на Украина? Па искрено сметам дека не треба. Како сметате дека треба да постапиме како држава? Па видете, ние сме искрено мала држава. Сега ние додиме таму да се мешаме, економски не сме стабилни. Еве гледаме што се случува со енергетската криза. Мислам дека стварно е бесполезно, особено ова што видов дека, не знам сега која беше, не ме фаќате за збор, некои закани дека ќе сме прателе војници или некои такви работи, тоа е смешно. Мислам, за земја како нас, мала земја, веќе и неразвиена земја, да се меша во тие тешки геополитики е смешно. Едноставно мислам дека е смешно. А кажете ми, сметате дека е корисно тоа што сме членка на НАТО? Па зависи, зависи. Искрено, лично не, лично не. Ако видите вака, НАТО е добра идеја, но се гледа дека во пракса некако не е толку издржлива таа работа. НАТО, нели, е поврзана со Европската Унија. Нас, Бугарија, има европратеник што ни се заканува со нацистички поздрави, дига во европското, тоа како и да им се вика, кај што заседаваат, 1000 закани видеа снима, а никој нема никаква реакција за тоа. И сега дека тие истите НАТО нас ке не бранат, мене тоа ми е само една нереална смешка. А кажете ми, сметате ли дека нашата армија е способна да не одбрани доколку би имало дестабилизација? не мислам и која армија. Младите не одат во војска веќе. Еве пред година дена нели имаш информации дека шуга има фатено во касарната во Велес. Тоа се јавни тајни дека нема ни чизми, ни маечки. Војниците не добиваат ни основни потреби за работа, не па за не дај Боже ако има некој воен конфликт. Чудно ми е мене како овие терористички конфликти се справуваме, не па нешто по-сериозно да искочи. Како сметате дека Македонија треба да постапи? Да биде неутрално, што друго? А кажете ми, сметате дека членството во НАТО за нас е корисно? Од една страна да, ама кој знае, од друга не. А сметате ли дека доколку би имало воен конфликт, нашата армија е спремна да не одбрани? Не верувам. Кажете ми, дали сметате дека Македонија треба да се меша во кризата во Украина? Не треба. Како сметате дека Македонија треба да постави во оваа ситуација? Да биде неутрална, тоа си е нивна работа таму. Ние сме 5000 километри далеко од Украина. Што има ние да се мешаме таму? Сметате ли дека корисна работа нашето членство во НАТО? Па, до сега не видовме нека корист, да бидам искрен. А кажете ми, верувате ли дека доколку би имало воен конфликт, дека нашата армија е подготвена и спремна да не одбрани? Не. Не сме ние толку спремни за такви големи потфати. Не верувам. Но мислите, треба ли Македонија да се меша во кризите во Украина? Не. Таман работа, не. Обшто не. Како сметате дека Македонија треба да постапи? Никако не треба да се меша. Не треба уопште да се позади да се меша. А сметате ли дека нашето членство во НАТО е корисна работа? Не, никако. Најголема... Не, никако не смело да се дозволи. Не. И кажете ми, доколку би имало воен конфликт, дали верувате дека армијата на нас може да не одбрани? Никако. Нема шанси. Не. Кажете ми, дали сметате дека Македонија треба да се меша во кризата со Украина? Мислам дека да, треба сите држави да се мешаат. Како треба да постави Македонија? Треба ли да пратиме војска таму? Тоа не знам, тоа... Ваше мислење? Па мислам дека треба да се помогне, да. А кажете ми, дали сметате дека е корисна работа нашето членство во НАТО? Да, мислам дека е корисна, да. И како за крај, кажете ми, дали сметате дека доколку би имало воен конфликт, нашата армија е спремна да не одбрани? Па дека сме во НАТО, мислам дека да. Заедно, а нашата армија индивидуално? Па имаме, мислам дека и ние добра војска. Заедно со НАТО мислам дека ќе бидеме и уште појаки. Дали сметате дека Македонија треба да се меша во кризата со Украина? Сметам дека не треба да се меша. Како сметате дека треба да постапиме? Никако. А корисна работа ли е тоа што сме членка на НАТО? Не е корисна. Зошто сметате дека не е корисна? Затоа што се ако зарати измеѓу НАТО и Русија, може некој да фрли нешто овдека.
Кажете ми, дали мислите дека е македонската армија способна да не одбрани ако има воен конфликт? Нема, не е способна. Ми е овдека немаме армија. Ние сме членки на НАТО, да. Исто, кажете ми тоа што сме членки на НАТО, сметате дека е корисна работа? Да. Се разбира, тоа ни ја зачувува територијалноста. Не може ништо од внатре да настанат делби. Нашата територијалност може ли армијата да ја гарантира доколку имале воен конфликт? Сметате ли дека е способна нашата армија? Тоа не би знаела, не ги имам доволно. Не можам да проценам. Сметате дека Македонија не треба да се меша со тоа? Не треба. Како сметате дека треба да постапи, да останеме неутрални? Апсолутно. Кажете ми, дали сметате дека е корисно тоа што сме членки на НАТО? Па, не знам, тие политики не ги разбирам, валјда е... Па мислам дека е окей, меѓутоа ова би требало да бидеме неутрални. Тоа е нивни проблем. Кажете ми, доколку би имало воен конфликт, сметате ли дека нашата армија е способна да не одбрани? Апсолутно. Верувам.
Почитувани слушатели на македонската радиопрограма ОРО Македонско, Детројт и Чикаго. Добар ден! Добар ден и на вас, господине Бошко Рајчевски Пелистерски. За најновите случувања од Република Македонија следете не во продолжение. Министерот за надворешни работи Бујар Османи соопшти дека постојано е во контакт со нашата амбасада во Киев, како и со наши граѓани кои се обидуваат да заминат од Украина. Ние сме во комуникација со нашата амбасада. За жал, ситуацијата не е добра, особено во Киев, информира Османи. Поголемиот дел од денот го поминуваат во Скривница, отколку во амбасадата. Не можат ни да одат во нивните резиденции, туку остануваат и преспиле во амбасадата. Се обидуваме да ги евакуираме. Јас имав неколку контакти со колеги и министри од регионот. Има околу 20 амбасадори на Европската Унија во моментот во Киев, кои што исто така не можат да излезат. Нема услови да влезат никакви возила во Киев. Киев е опколен. Цела ног имало воздушни напади. Нашиот амбасадор и дипломатот биле во Скривница цела вечер. Така да правиме аранжмани со нашите партнери. Првиот што ќе успе да отвори конвој за евакуација на дипломатите, ние сме предвиделе со сите нив договор нашите да ги преземе. Министерот Османи рече дека никој не може да предвиди како ќе се одвива ситуацијата, но дека членки на Европската Унија прават планови за бранови на бегалци. Според него, во моментов не би требало кај нас да има бран на бегалци, оти сме малку подалеку од Украина. Шефот на дипломатијата нагласи дека ние како држава директно не сме под некоја безбедносна закана, но економските импликации веќе се чувствуваат. Дека никој во регионот не сака конфликт, никој во регионот не сака ескалација и мора да бидеме многу внимателни во тој дел. Секако ќе има и економски импликации. Тие веќе се чувствуваат уште пред да се случи агресијата. Во цените на гасот, во цените на изворите на енергија, а тоа ќе се манифестира уште повеќе во цените на другите производи, вклучувајќи ги и прехранбените производи. Така да, ова не е ситуација во која што би сакале да бидеме. Ова е ситуација која што се случува еднаш после Втората светска војна. Ние сме како држава директно не сме под некоја безбедносна закана. Фактот дека што сме членка на НАТО е квалитативно голема разлика. Изјави Османи посредбата со министерот за надворешни работи на Република Србија Никола Селаковиќ. Владата денеска на седница ја разгледа и ја усвои информацијата за новиот пакет рестриктивни мерки на Европската Унија во однос на ситуацијата во Украина, со препорака за придржување на Македонија кон сите одлуки на Европската Унија за овој вид рестриктивни мерки. Како што соопшти владината прес-служба, владата го задолжи Министерството за надворешни работи преку постојаната мисија при Европската Унија во Брисел да извести дека Македонија се придржува кон новиот пакет рестриктивни мерки на Советот на Европската Унија, заедно со сите предходни одлуки за рестриктивни мерки од 2014 година па до сега, во поглед на ситуацијата во Украина, и да ја започне постапката за нивно спроведување. Во оваа фаза, таргетираните рестриктивни мерки на Европската Унија, кон кои се придружува и нашата земја, опфаќаат таргетирани мерки за утврден број лица од политиката и бизнисот, кои одиграле улога за настанатата ситуација во Украина и за нив се воведува забрана за патување низ земјите на Европската Унија, како и забрана за пристап до финансиските фондови на Унијата. Таргетираните мерки се однесуваат и на рестрикциите на работењето на одредени банки на Руската Федерација, со финансиските институции на Европската Унија и на нејзините земји членки, соопшти преслужбата на владата. Владата го заложи Министерството за надворешни работи да ги прибере барањата на сите државјани на Република Македонија и членовите на нивните семејства, кои се наоѓаат во кризните региони во Украина и кои ќе побараат привремена заштита и сместување, а немаат своје сместување во Македонија. Во координација со Министерството за труд и социјална политика да се овозможи сместување на соодветни локации во земјата.
Извор на сите наши витални проблеми се сите документи што не се конзистентни со основните премиси на македонизмот, а такви се договорот за добрососедство со Бугарија и Преспанската спогодба, рече председателот на Македонската академија на науките и уметностите, академик Лјупшо Коцарев, во своето експозе на годишното собрание на МАНУ, за кое рече дека е авторски текст во кој изнесува негови лични ставови и наведе три предизвици за земјава – македонскиот обстој, ЕУ интеграцијата и иднината на државата. Според првиот човек на Академијата, договорот со Бугарија, Преспанската спогодба и промената на Уставот заедно представуваат извор на нестабилност во регионот. Затоа што, рече тој, секоја држава што својата иднина ја гради врз нелегални или недостоинствени документи, а такви се трите документи од геополитичките игри на големите сили, е осудена на пропаст. Според моје мислење, токму заради македонското обстојување, имајќи го предвид мултиполарниот поредок во светот, геостратегискиот светоглед на Македонија треба да вклучува негување на принципијелен и достоинствен однос кон трите суперсили, рече Коцарев. Зборувајќи за евроинтеграцијските процеси, председателот на МАНУ рече дека веќе подолго време Европската Унија демонстрира непринципиелност и немање желба за проширување, праќајќи, како што рече, јасни сигнали за Македонија, но и за други балкански држави, дека полноправното членство во Европската Унија ќе остане, според многу аналитичари, неостварен сон. Во однос на третиот предизвик на државата, незината иднина, председателот на Академијата смета дека основна премиса за градење просперитет на Македонија е промена на изборниот модел, односно идна изборна единица и промена на моделот на формирање на извршната власт. Ако Македонија е граѓанска држава, треба за секогаш да го напуштиме сегашниот хибриден модел на владење, мешавина на етномнозинска и консоцијална демократија, и да го замениме со граѓанска консенсуална демократија. Во консенсуалната или пропорционалната демократија, партиите учествуваат во формирање на владата процентуално со добиените изборни гласови. Македонските влади, главно, но посебно во изминатата деценија, се резултат од пазарење и уцени. Тие се партиско етнички, некомпетентни, корумпирани и нефункционални, што резултира со подредена улога на парламентот, институциите и правосудниот систем. Оцени Коцарев, според кого, необходно е слабење на позициите на извршната власт на централно и локално ниво. Сите прашања околу положбата на етничките заедници, групи и слично се прашања на секоја една држава. Некоја држава може да сугерира било што, но прашањето зависи од нас самит, од нашата одлука. Значи, ние имаме механизми за тоа. Ако се поведува иницијатива за промени на Уставот, тоа треба да биде наша одлука, изјави денеска академик Владо Камбовски пред годишното собрание на МАНУ, одговарајќи на новинарско прашање околу барањето на Софија за внесување на Бугарите во Уставот. Никој не може да ви се меша во тоа и да ви диктира што ќе направите. Тоа самите го правите или не го правите, поаѓајќи од тоа, ако оцените дека треба да го направите, дека тоа го правите, аргументирајќи го својот потез со меѓународните стандарди, со постојната уставна рамка и така натаму. Стандардите за човекови права и слично. Десетици амандмани досега се извршени откако е донесен Уставот. Притоа се запоставени некои клучни подрачја на Уставот и неговите измени, кои ги тангираат основните човекови слободи и права, функционирањето на институциите и така натаму. Главно бевме во сите тие амандмани обседнати со прашања кои се исто така важни, но така да кажам, ги запоставивме другите прашања со кои треба да се представиме пред меѓународната заедница воопшто, и не само заради представување, туку и заради нас самите, што го подигаат квалитетот на човековите права, нивната еднаквост и нивната заштита, рече Камбовски. Председателот на Собранието Талат Џафери нема да ја свика комисијата за прашањата на изборите и именувањата за утврдување на предлози на четворица уставни судии, како што побара опозицијските пратеници, со додека не се врати со односот на власта и опозицијата во ова работно тело. Откако Алтернатива влезе во владата, Беса одлучи да преиде во опозиција, во оваа комисија мнозинство имаат опозицијските партии со пратеникот на Беса Фадил Зендели. Според пропорционалност на застапеността на политичките партии и во работните тела, тоа место не и припаѓа на Беса. Тоа место е на СДСМ. Тоа го кажува деловник, од него кажувам јас, за да бидам судија нечи или адвокат нечи, но прописот е тој.
И от таа причина на секоја координација е укажано дека треба да се реши ово прашање за Комисијата за избор и именување, за да може истата после да покрене процедура, постапка за доекипирање на другите работни тела по однос на пратениците кои што заминале од собранието како министри или како градоначалници и по однос на пратениците кои што дошле од истите листи кои што треба да се вклучат во работа на работните тела. Тој вели дека секако ќе го спроведе деловникот и ќе го поврати со односот во ова работно тело, иако тој не сакаше да каже дали ова значи разрешување на Зендели или пак назначување на нов член. Ви благодариме на вашето внимание. Свој придонес за подготовка и реализација на овие вести даде председателот на Македонската алијанса Ѓоргија Ѓорче Танасовски. Еден дел од нашата програма се дава од компанијата God Bless ULLC, чиј собственик е нашиот познат народник Роберт Шамберски. Да кажем и тоа дека Роберт ги помага македонските цркви, меѓу кои Свети Кирил и Методи од Нью Джерси и Свети Димитрија Солунски од Флорида. Оро Македонско изразува благодарност за поддршката од Роберт Шамберски. Доколку сакате да научите што се случува во нашето иселеништво, во вашата комуна, примајте го македонскиот вестник Македонија од Торонто, кој излегува секој први во месецот, а главен одговорен уредник е Сојна Лозановска, телефон 905-625-9129. Сите песни кои денес ги слушнате можете да ги најдете во Сенатор Мјузик, кој се наоѓа во Битола во Пазарот. Со ова нашата радиопрограма за денес ја завршуваме. Но не значи дека со ова е крај. Ви покануваме повторно да го водиме орото македонско секоја недела околу платна. Со нова музика, вести, интервјуа. Оро македонско го водеше Бошко Рајцовски Перистерски заедно со Анета Короновски Парис. Кажете им на сета и пренесете да не се приклучат на орото македонско, која се игра 24/7 дена. Ке одите на Ютуб и Фейсбук, ке напишете Оро македонско и ке наследите. Јас и Анета ви посакуваме пријатен ден или пријатна вечер. Ајде да се фатиме на орото македонско, Бошко. Тешкото, Анета.